Денеска ќе зборуваме на една тема која се вика спротивности. Колку тежок збор. Но пред да почнеме со учење, малку да го размрдаме телото. Може? Секако дека може. Ќе одиме со нашите рамења напред и назад. Може? Ајде да почнеме. Одиме напред, 2, 3, назад, 1, 2, 3. Одлично. Сега одиме со нашето главче, десно, лево. Десно, лево. Сега, взимаме воздух низ нос, издишуваме низ уста. Уште една земи воздух, диши, издиши. Знаете што, другарчиња? Всушност, тоа се спротивности. Десно е спротивно на лево, напред е спротивно на назад, диши е спротивно на издиши. Ајде да ни биде полесно да ги видиме преку овие слики. Што имаме тука? Ова сум јас, ова е Цена, а ова е мојот другар Тино, кој се извалкал во дворот. Значи, Цена е чиста, а Тино е валкан. Имаме чисто и валкано. Видиме дали сме одговориле точно? Јеј! Супер! Одлично! Па вие спротивности не биле воопшто тешки? Тука имаме една корпа полна со цреши. Кога ги изедеме црешите, корпата ќе стане празна. Имаме полно и празно. Јес! Супер! Одлично! Што имаме тука? Имаме едно насмеано јајце. Се прашувам што може да има внатре во јајцето? Па внатре имало едно пиле кое излегло надвор. Аха! Внатре и надвор. Супер! Ова е Марко. Марко многу сака да чита книги, но тој не може да чита кога е темно. Треба да го вклучи светлото, за да може да чита. А се легнуваме да спиеме навечер и го гаснеме светлото. Тука е Борјан. Добил некоја кутија за подарок. Таа кутија била затворена и толку бил многу нестрплив и ја отворил кутијата. Внатре видел дека има безброј топчиња. Имаме затворена кутија и отворена. Ова сме јас и Тино. Повторно, кога се поздравуваме, сме блиску. А кога ќе завршиме со играње, ќе си кажеме чао, сме далеку. Блиску и далеку. Погледнете, ова е Елса. Живее високо во кулата, а нејзиниот другар Митко долу е на ниско. Значи имаме високо и ниско. Високо, ниско. Зошто плаче Милена? А Маријан се смее. Значи Милена плаче, а ова другарче се смее. Некогаш и ние се смееме или плачеме. Сигурно сте слушнале приказната за зајакот и жилката. Што прави жилката? Жилката трча многу брзо, а жилчето оди бавно, полека. Ајде, сега да се одмориме малку од учење, да играме една игра. Стисните ги вашите дланки во тупаница и ќе вртиме кругови. Бавно, полека, како жилката и брзо, како зајакот. Спремни сте? Ајде. Бавно, полека, брзо. Жилка. Бавно. Зајак. Уху! Супер! Леле, колку тешко носи ова момче. Кој знае што има во неговата торба.
А оваа наша другарка носи некоја лесна кутија. Значи имаме тешко и лесно. Хеј, другарчиња, се надевам дека точно одговоривте на претходното прашање за тешко и лесно. Ама, иако одговоривте грешно, не е страшно, бидејќи ние од нашите грешки си учиме. Тоа треба да грешиме, да научиме многу нови работи. Там, тарам, там. Момчето било многу гласно, а девојчето му викало: тивко, пам, парарам, пам. Јас ќе зборувам потивко за да не ги разбудам комшиите. Тука имаме две мајмунчиња. Но пошто се спротивни? Знам. Горилата е голема и како прави. Имаме едно малечко мајмунче. Голема горила и малечко мајмунче. Воопшто не е тешко. Големо, мало. Ова ни се нашите рачиња. Махнете ми еднаш со десната, еднаш со левата. Десна, лева. Аплауз за нас. Тука сонцето изгрева. Мора тоа да е ден. А кога доаѓа месечината и звездите, кога е темно, е ноќ. Ајде да играме уште една игра, ве предизвикувам. Ке играме ден и ноќ. Ставете ги дланките. За ден се исправуваме горе, а за ноќ го спуштаме главчето долу. Спремни? Имаме ден, ноќ. Ноќ, ден. Ноќ. Ден, јас малку се успам. Добро е. Повторно имаме тука две мајмунчиња, но што се спротивни. Едното мајмунче се симнува долу по скалите, а другото се качува горе. Долу и горе. Па овие наши другарчиња, знаете што правеле? Играле криенка. Марија се скрила зад завесата, а Дени е пред. Марија е зад, Дени е пред. А дали ќе се најдат еден со друг? Тоа не знаем. Тука имаме едно маче и имаме уште едно маче. Што се спротивни? Едното е дебело, а другото е слабо. Дебело и слабо. Супер! Ви благодарам, другарчиња мои, што денеска се дружавме заедно. Мене ми беше многу забавно, се надевам и на вас. Но, пред да си кажеме чао, ќе ви дадам неколку задачи за дома. Што ќе правите? Прво, ќе играте играта ден и ноќ, но овој пат ќе станете горе на ден, а ќе чучнете долу на ноќ. Ќе станете горе на ден и ќе чучнете на ноќ. Втора задача. Во место, или ако имате простор дома или во дворче, трчате брзо како зајакот, па трчате бавно како жилката. Брзо и бавно. И третата задача, која е многу лесна за вас, треба да нацртате нешто што е многу високо и нешто што е ниско. Што би било? Дали би било некој животно или предмет, одлучете си вие. Ви посакувам убав ден.